Како што известува локалната власт, денеска до 12 часот не се регистрирани нови случаи на коронавирусот на територијата на Велес и Велешко. Стручните лица ја оценуваат состојбата во нашиот град за стабилна, но нема простор за опуштање и посочуваат на особена внимателност. Заради враќањето на нашите сограѓанки и сограѓани од туристичките локалитети, затоа што анализите на Центарот за јавно здравје покажуваат дека дури 3/4 од ново инфицираните од COVID-19 од Велес се наши сограѓанки и сограѓани кои се враќаат од годишни одмори од Охрид, Струга и од Албанија. Заклучно со денеска, вкупниот број на инфицирани и велешени од почетокот на епидемијата е 265, од нив 225 оздравеле, а 26 се сте уште активни. Од овие 26, 19 се наоѓаат на домашно лекување, а 7 во инфективното одделение во Обштата болница во Велес. Тоа значи дека немаме посериозно инфицирани кои се наоѓаат во инфективната клиника во Скопје или во градската обшта болница во Скопје. 14 се починати. Во обштата болница во Велес на инфективното одделение има хоспитализирано 13 пациенти. Од нив 12 се позитивни и еден е негативен кој што треба да ја напушти болницата. Од тие 13, 8 се од Велес и Велешко, а останатите од Свети Николе. Тројца се наоѓаат на кислородна поддршка.